прикажувајќи ја комплексноста на емоциите и нивното чувствување во најтаинствените субстанцијални длабочини на човековата душа, со креативната примена на ликовниот јазик и имагинативна ликовна семиотика, визуелно манифестира сликарски, автентични димензии и раскошни колоритни универзуми. Разновидните бранови линии образуваат женски портрети кои што суптилно се преобразуваат во символични претстави со креативен наратив и емотивен поттекст. Многоликоста на разните контрастни линии дополнително пробудува бројни доживувања и чувствувања. Комплементарните обоени површини сведочат за раскошниот ликовен вокабулар со кој уметничката Димитрова ги раскажува своите имагинативни и визуелни наративи. Доминантните хармонични и брановидни линии откриваат лиричен призвук во експресивните апстракции, обдарени со неповторлива и единствена внатрешна мелодика и визуелна ризница. Вечерва се изложени 19 дела во салон, односно во галерија во Прилеп. Навистина ми е чест и задоволство што вечерва се претставувам со моите дела од најпоследниот ликовен циклус, кој што е насловен „Нова димензија во создавање 2“. За прв пат изложувам во Ликовната галерија Прилеп и, се разбира, навистина сум возбудена што денес токму во овој простор се изложени моите дела кои што претходно беа изложени во Кочани и во Радовиш. По отворањето на оваа изложба, истата ќе стое една недела и потоа е планирана да биде отворена во Крива Паланка. Овој циклус на дела брои 30 дела, од кои овде само се 19 изложени. Воедно, оваа соработка се темели на добрата комуникација и добрата соработка со мојот колега Маријан Стојановски, кој што е вработен во Центарот за култура овде во Прилеп. Ние соработуваме веќе многу години наназад, како на професионален, така на работен план, како колеги, како соработници, и се надевам дека оваа изложба, која што прв пат се изложува во Прилеп, ќе биде еден повод за повеќе соработки во иднина и многу други проекти. Исто така сум благодарна што низ годиниве имав како онлајн, така и со физичко присуство, учество на ликовната колонија Дрен. Значи, станува збор за една соработка која што се ткае низ годиниве и која што ќе продолжи во иднина. Како што кажав, значи, „Нова димензија во создавање 2“ брои 19 дела, работени претежно во акрилна техника, на платно и на картон. Исто така има дела кои што се представени и со комбинирана техника, сакајќи да го изразам оној ракопис кој што го работам во последниве години, се темели повеќе на апстракцијата, апстрактниот експресионизам, но овој пат вметнувам и ликови, односно портрети на жена, каде што ја изразувам мојата емоција, моите внатрешни чувства кон сликарството и кон она што го градам низ годиниве.